Градот Скопје потребно е многу посериозно да се позанимува со својот одржлив развој и да не ги реализира своите постојни ресурси без претходно да бидат изработени соодветни студии и план со цел зачувување на ресурсите за идните генерации, вели поранешниот главен градски архитект Никола Велковски, со досегашниот однос кон планирањето на просторот со постојната голема густина на населеност. Велковски потенцира дека веќе се расипува квалитетот на живот на сите граѓани од многу аспекти, како квалитет на просторот, возниот сообраќај, зелени површини, простор за спорт и рекреација, како и воздухот. Затоа потребно е да се размислува за развивање на потенцијалите на останатите градови и општини, а не се да е сконцентрирано во главниот град на земјава. Принципите на децентрализацијата ќе ги подобрат шансите да обезбедиме услови за квалитетен живот и вработување под еднакви услови на цела територија на земјава и најважно ќе ги задржиме граѓаните да живеат и работат во своите градови и населени места, со што драстично ќе се намали потребата од концентрација на граѓаните во главниот град и изградба на големи комплекси за живеење на цела територија на градот, вклучувајќи го тука и делот на расадник во населбата Кисела вода, кој моментално е актуелна тема на расправа во јавноста и медиумите. Деновиве актуелни се и локалните политики на Кисела вода и Ѓорче Петров. Покрај 100 згради во Кисела вода, исто толку згради ќе никнат и во населбата Хром, каде со новиот урбанистички план се предвидени 100 нови згради, за кои опозицијската ВМРО-ДПМН тврди дека актуелниот градоначалник на општина Ѓорче Петров ветувал алпски воздух и чиста животна средина, а на граѓаните им донесе ново бетонско сивило. Наумовски тврди дека при вцртувањето на новите 100 згради запазени се сите параметри за урбано живеење. Во делот на градба, каде што се предвидени згради, точно е, се предвидени, меѓутоа се предвидени Хром го опфаќа и делот пред средното училиште Кочорацин, до КУТ, односно до киното Ѓорче Петров, до улицата Македонска војска. Тоа е спроти Тинексот и спроти паркот во линија, линиски центар на ЕСП Планет, каде што по секоја логика треба да има згради, за да има неурбано дивење, меѓутоа еден урбан живот, бидејќи таму живеат луѓето во субстандарди, тоа се барија на самите граѓани. Според поранешниот главен градски архитект Никола Велковски, градот и општините во него, како и урбанистите, треба да размислуваат за урбана и развојна политика за Скопје, кој стана затворен град. Урбанистичкиот хаос во кој навлезе градот Скопје од ден во ден е се поголем, додека граѓаните бараат зеленило, локалната власт се одлучува за се повеќе градби. Ваквата градежна урбанизација според дел од експертите е една од причините која што придонесува за се поголемо загадување на градот Скопје. Меѓутоа, каков ќе биде изгледот во наредните години на градот Скопје е одлука која што лежи во рацете на локалната власт.